На 27 километри од браната во Маврово, на патот кон Дебар, од левата страна, се наоѓа селото Јанче. Имено, според кажувањата на старите, времето во Јанче е секогаш исто како во Солун. Чудно, но велат дека тоа многу пати се докажало. Многу малку села останаа во Македонија која задржаа својата автентичност. Во Јанче пак, реставрираните куќи го задржаа својот автентичен изглед со употреба на материјали со кои некогаш се правеле македонските куќи. Земја, камен и дрво. Порано, овој народ одел на гурбет само за да купи клинци. Се друго имало тука, вели Тефик Тефиковски Туто, кој е човекот за кого велат дека сака од Јанче да направи варош. Го најдовме во хотелот Туто, одалечен само 1 километар од регионалниот пат Маврово-Дебар. Тефик на времето го викале Калџија. Денес овој Калџија на големо го турка проектот Чиста земја. Најголемиот дел од занаетот го учил во Италија, на реставрација на стари куќи. Чиста земја значи градба само од непечена земја. Градба од тули, направени од природни материјали, керпич, каде што каменот е арматура на куќата, а големите трупци дрва носечка конструкција. Топлинската и звучната изолација се решава со слој земја, а се користат и гранки и слама. Приодот кон куќите е изработен од парчиња камен. Бојата со која се бојосани ѕидовите е всушност микс на земја, поедноставно се нафрла по влажните ѕидови, создавајќи притоа автентични со околината со одветни шари. Тефик на овој начин ја изградил и собствената куќа, која се наоѓа веднаш под хотелот. Од Јанче се е на дофат на рака. Ледничкото езеро Локув, пештерата Шаркова дупка, Дебарски бањи и секако манастирот Свети Јован Бигорски. Тука секако да пробате аландити. Аландитите кои уште ги нарекуваат валангии, се подготвуваат од брашно, вода, сол, путер и мелени орели. Подсетува на тури потпечи, односно ѓомлезе, со таа разлика што корите тука се благи и многу подебели. Во Јанче не се доаѓа случајно, туку со намера. И не само заради чистиот воздух и негибнатата природа, туку затоа што овде нештата си течат природно, како и самата радика. На здравје! Е, мојата чудесна земја. Џанум росушке, џанум кој ти го сошил јелеко. Кој ти го сошил јелеко.